Почитувани гости, дами и господа, ви благодариме што присуствувавте на вечерашниот концерт «Македонско име нема да загине». Гоце Делчев своевремено рекол: «Јас го разбирам светот како поле на културен надпревар на народите. Македонските уметници вечерва ја пренесува културата ни светските меридијани, за да им покажеме дека постоиме како македонци кои зборуваме македонски јазик». Концертот беше во организација на музичката продукција С Национале и во соработка со културно-уметничкото друштво Гоце Делчев. Посебна благодарност и до македонската телевизија и незината сателитска програма која овозможи македонците ширум светот да го видат ова вечерва. Благодариме.